Македонската револуционерна организација по Првата светска војна се нашла во особено тешка и сложена состојба, во состојба на распарчена и поделена Македонија. Раководството и воените сили на Македонската револуционерна организација биле принудени своето дејствување да го продолжат како емигрантска организација во Бугарија. Веднаш по војната, членовите на Централниот комитет на ВМРО, Тодор Александров, Александар Протогеров и Петар Чаулев, го објавиле постоењето на организацијата под ново име – Внатрешна македонска револуционерна организација, како единствена реалност. Есть один самый важный момент после Первой мировой войны. Первая мировая война, которая закончилась заключением Парижского мирного договора в 1919 году, разделила мир на те, которые удовлетворили свое желание иметь национальное государство, и те, которые стояли в очереди, обиженные, которые бы хотели иметь свое национальное государство. Македонското прашање во периодот помеѓу двете светски војни го побудува интересот на Велика Британија и британската дипломатија од аспект на тоа дека според ставовите тогашни на британците моменталната ситуација на теренот, односно поделбата на Македонија и верификацијата на таа поделба со Версајскиот договор, Версајскиот систем на договори, фактички покажува дека Велика Британија е подготвена на се само да не се наруши таа рамнотежа на Балканот, односно да не бидат загрозени интересите на нејзините сојузници, Кралството на Србите, Хрватите и Словенците и Грција. Во таа борба на британците за зачувување на статус кво со стојбата, најголем противник во почетокот на 20-тите години е Советскиот сојуз, бидејќи колку британците се трудат да се задржи актуелната состојба на теренот, толку советите, односно болшевиците, се трудат таа да биде нарушена. Во фокусот, значи, во првата половина на 20-тите години, значи, фокусот е ставен кон таа почетокот на соработката помеѓу балканските, условно наречени се во британската документација незадоволници, тоа се оние групи кои што дејствуваат на Балканскиот полуостров и се незадоволни од територијалната распределба, значи се однесуваат на Хрватската селанска партија на Степан Радич, внатрешната македонска револуционерна организација на чело со Тодор Александров, тука се косовските комитети, односно албанците од Косово кои што сакаат да го одделат тој дел од кралството на Србите, Хрватите и Словенците, и на тој начин да се наруши тој баланс на силите на Балканскиот полуостров со единствена цел, значи, создавање на една јужнословенска федерација во која што би била составена од Кралството на Србите, Хрватите и Словенците и Бугарија, меѓутоа во која што би се нашла и една автономна Македонија. Со самото доаѓање на чело на организацијата, или поточно, во Првата светска војна, кога веќе на Балканот се создаваат едни нови политички околности, нови струјења, нови поделби во однос на Македонија, тога знаеме дека Македонија потпада на подвласта на ново формираното кралство на Србите, Хрватите и Словенците, Тодор Александров, тој не само што ја обнови организацијата, значи, после Првата светска војна, туку на некој начин ја направи самата организација, именувајќи ја како ВМРО автономистичка, значи тоа значи дека се бори за автономија на Македонија. Значи не само како револуционерна организација, со воспоставување на тој четничкиот институт, значи со организирање на вооружени комитски
мечети и на влегување во Вардарскиот и Егејскиот дел на Македонија за, значи, во судирите со новите окупатори на Македонија. Туку на некој начин тој ја разви организацијата во општо народна, бидејќи во тој период таа стана многу привлечна, многу популярна, не само сред македонско население во Вардарскиот дел на Македонија, туку и меѓу македонската емиграција во Бугарија, каде што беше широко прифатена и се разбира беше и финансирана. Тодор Александров и Александар Протогеров издегле со соопштение во Софискиот вестник Камбано, каде што изјавиле: незадоволно од новиот статус на Македонија, раководството на ВМРО пристапи кон организирање на вооружени комитски чети. Обновувањето на вооружените дејности било со цел навлегување во територијите на Македонија кои што биле окупирани од страната на СХС и Грција. Со цел да се одржи континуитетот на револуционерниот дух на македонското население и да се оневозможи брзото консолидирање на југословенскиот и на грчкиот режим во Вардарскиот и Егејскиот дел на Македонија. Под парола дека води борба за извојување на автономна Македонија, Централниот комитет на ВМРО сметал дека со таквиот вооружен протест ќе го сврти вниманието на европската дипломатија кон нерешеното македонско прашање и ќе влијае при склучувањето на дефинитивниот мир на конференцијата во Париз. Својата милитаристичка програма ВМРО ја најавило уште со првиот мемоар испратен до председателот на Париската мировна конференција на 1. март 1919 година, потпишано од Тодор Александров и Александар Протогеров како задгранични представници на организацијата, каде што тие напишале дека се додека не се реши македонското прашање како што сакаат тие, нема да има мир на Балканот. Исто така таму напишале и дека македонското население не сака Македонија да остане распарчена и поделена и не сака во никој случај таа да остане во рацете на Кралството СХС и Грција. По завршувањето на Првата светска војна, македонското прашање се разгледувало на Версајската мировна конференција, но во комитетите не за нови држави, туку за национални малцинства. И тоа кај државите кои што се обидувале да докажат дека македонското малцинско прашање е некакво наводно бугарско, односно српско малцинско прашање. Во едни такви услови, возобновената ВМРО на Тодор Александров го издигнала лозунгот за автономија на Македонија. Оттаму во историските документи, неретко за организацијата на Тодор Александров се употребувал и терминот ВМРО автономистичка. Таа, речиси во целиот период на додека Тодор Александров бил начело на Централниот комитет, го протежирала лозунгот автономија за Македонија во низините етнички и во низините географски граници. Покрај тоа, Тодор Александров со писма од 22 и 26 август 1919 до делегатот на Централниот комитет на ВМРО на Париската мировна конференција Димитар Наумов барал да се заземе пред големите сили за прокламирање на Македонија како независна држава. За време на одржувањето на Париската мировна конференција, Тодор Александров се залагал за создавање на комитет во Париз, што ќе работи за создавање на независна Македонија. Исто така, на своите пријатели во странство, тој препорачувал да се ангажираат за испраќање на делегати македонци што живееле во Цариград, Швајцарија и во Букурешт, за да одат во Париз и да земат учество во Комитетот за независна Македонија. По решението на Париската мировна конференција, кога Вардарска Македонија му беше доделена на новоформираното кралство на Србите, Хрватите и Словенците, Централниот комитет на ВМРО излезе со новата парола дека ќе се бори за самостојна, односно автономна Македонија. За спроведувањето на новата политичка ориентација, Централниот комитет на ВМРО, предводен од Тодор Александров, ги афирмирал програмските цели на Гоце Делчев и ја прогласил ВМРО за автономистичка, истовремено објавувајќи дека таа ВМРО е продолжување на Гоцевата ВМРО. Почнува Александров да сондира мислење за возобновување на организацијата, например со Владимир Руменов е карактеристичен еден разговор, кај што му вели: што мислите, ние мораме да ја возобновиме ВМРО, Македонија мора да се ослободи од робството. Одговорот му е: може, но не со тебе.
Што значи Александров има тогаш голем притисок од масите, меѓутоа ја покажува својата способност. Оди во илегала, ја возобновува Македонската револуционерна организација, се определува повторно на големи чети на револуционерна акција против српската и грчката политика, ја следи бугарската политика и гледа дека се доближува до Србија, се подпишува Нишката спогодба 21 година, како што знаете, и станува Александар заколнат непријател на бугарската влада на Александар Стамболиски и веќе почнува да размислува за судбината на Македонија лека-полека како поседна државна судбина. И во 20-та година, веќе при крајот на 20-та година, Александров се определува за полна политичка автономија на Македонија или за независна Македонија. Веднаш по завршувањето на Првата светска војна, Тодор Александров се зафатил со обезбедување на материјална помош за организацијата. ВМРО во октомври 1919 година имала на располагање 800.000 лева. Според разузнавачките извори на кралството на СХС, германците пред евакуирањето на своите единици од Бугарија му дале на Тодор Александров 20 милиони германски марки за организирање комитски чети. Со расположивите средства, раководството на ВМРО ги платјало по-активните членови околу Тодор Александров, како и невработените војводи, и тоа од 600 до 2000 лева, а четниците по 400 лева месечно. Уште во јануари 1919-тата, Тодор Александров од касата на организацијата им испратил пари на пунктовните началници на Горна Джумаја, Петрич, Неврокоп, Струмица и други, и месечна помош за издршка на татко му на Гоце Делчев. Тодор Александров, покрај тоа што блиску соработувал со раководството на исполнителниот комитет на македонските братства, успеал да привлече и голем број интелектуалци, професори, академици, политичари и обштественици со македонско потекло, докажани за работата за македонското дело како што биле: Љубомир Милетич, Александар Балабанов, Ивен Георгов, Симеон Радев, Никола Милев, Георги Баждаров, Иван Снегаров, Георги Баласчев, Кирил Прличев, Наум Томалевски и други. Покрај тоа, по иницијатива на Централниот комитет на ВМРО, била формирана Илинденската организација од старите револуционери, учесници во Илинденското востание. Веднаш по формирањето, Тодор Александров му испратил 100.000 лева на раководството на организацијата за нејзините потреби. Со помош на овие средства, почнал да излегува и весникот Илинден, преку кој Илинденската организација во овој период станала главен фактор во пропагирањето и поддржувањето на вооружените акции на четите на ВМРО, прокламирајќи ги како патриотски дела. Во периодот меѓу двете светски војни доста големо влијание во политиката на македонската револуционерна организација во решавањето на македонското прашање игра Италија. Нејзиното соперништво е со Србија, уствари со Југославија, како една земја која била непријателска со Југославија, таа го поддржува сепаратизмот на македонската револуционерна организација и во тој дух може да се рече дека известно таа го помага македонското движење во нивната борба за извојување на одредена нивна политичка програма. Тројцата членови на Централниот комитет на ВМРО, Петар Чаулев, Тодор Александров и Александар Протогиров, се сретнале со италијанскиот воен представник во Софија, полковникот Лоди. Како резултат на добро извршените разговори и преговори, тој нив им оставил 6 милиони италијански лири на располагање за извршување на нивните задачи, а тие ставиле свој постојан представник во Рим. Проширувајќи ги своите меѓународни контакти, Тодор Александров стапил во врска и со одделни турски кругови во Цариград, со револуционерната организација во Косово и со Хрватската селска републиканска странка на Степан Радич. Познато е дека Александров имал контакти и со
сепаратистичките движења на другите народи во Југославија за остварување на заедничката борба против кралството на СКС, односно полосна кралство Југославија. Но до 1924-та, додека Тодор Александров бил жив, сепак тоа е кралството СКС. Александров во рамките на троимената држава ја гледал Србија како главна компонента и главна пречка за правилното решавање на македонското прашање. Оттаму и потребата за сојузи со личности и организации кај други народи кои што биле против српската хегемонија во кралството на СКС. Активноста на Тодор Александров за кратко време била прекината заради неговото апсење од страна на бугарската влада, но тој успешно избегал од затворот со помош на неговите стари другари Слав Иванов, Стојан Мишев и Иван Арсов. Преминувајќи во илегалност, Тодор Александров уште поенергично се зафатил со обновувањето на организацијата, со актуализирање на уставот и правилникот на организацијата, со организирање канали, распоредување кадри и материјали, со примање и испраќање курири и со разработување на нова стратегија и тактика, застанувајќи на крајната цел на организацијата, извојување автономија или независност на Македонија со револуционерни и легални средства. За водење оружена војна во Вардарска и во Егејска Македонија, Тодор Александров го обновил Четничкиот институт, кој бил постојана армија на организацијата. Ова традиционално македонско движење, согласно новите политички состојби на Балканот и во Македонија, го изменил со формирање на помали комитски четнички формации за подобро маневрирање на теренот, добро вооружени и со огромно воено искуство. Четите биле подчинети на Централниот комитет на ВМРО, кој што им определувал реони на действување и го одобрувал нивното влегување во Македонија. Зашто биле издавани специјални дозволи со печат и подпис на Тодор Александров Богдан? Комитската активност на автономистичките чети предводени од Тодор Александров во Вардарска Македонија представува нова фаза во македонското национално револуционерно движење, што во периодот од 1919-тата до 1924-тата непосредно влијаеше врз политичката ситуација во овој дел на Македонија. Вооружените акции што ги предизвикуваат комитските чети на ВМРО, како и против акциите на државната власт и на нејзините чети, според пишувањето на лондонскиот весник Таймс, ја претвориле Македонија во арена на безбројни гранични и внатрешни инциденти. Во овој период, името на ВМРО и на Тодор Александров не се симнувало од рубриките на Европскиот, Белградскиот и Софискиот печат. ВМРО била прикажувана како масовна вооружена народна организација, каква што не била ниту една друга воена организација или политичка партија на Балканот, која никогаш дотогаш не обединила таква широка народна маса што ги употребувала сите средства против српската власт во Македонија. Префрлувањето на автономистичките чети во Вардарска Македонија било со цел да се оневозможи брзото консолидирање на режимот на кралството на Србите, Хрватите и Словенците и да се сврти вниманието на европската јавност кон нерешеното македонско прашање. Со ваквиот вооружен протест, ВМРО сметало дека ќе добијат материјал за покренување на дипломатски акции и ќе влијаат кон изменувањето на решението по однос на Македонија на Париската мировна конференција или ќе предизвикаат интервенција на големите сили и ќе го држат отворено македонското прашање. За спроведување на својата комитска дејност, Тодор Александров Пиринска Македонија ја претворил во своја основна организациона база. Како што вели Поп Гентинзон, дописник на весникот Време од Балканот, тој вели дека сите овие млади луѓе тероризмот го гледале како единствено решение за постигнување на нивната цел, за постигнување на своите културни и политички стремежи. Лозунг «Независима и Објединена Македонија» был поднят в МРО после Первой мировой войны и мог быть услышан исключительно от сильной организации.
Как параллель возьмем два случая. Хорватию, потому что на Балканах было два наиболее сильных движения. Это хорватское национальное движение и македонское национальное движение, представленное ВМРО Тодором Александровым. Хорватии Степан Радич, который выступал за интересы образования хорватского национального государства, он поставил вопрос перед Советским Союзом, в частности, о признании его партии как субъекта международного права, выражающей интересы хорватского народа. Из-за особых интересов, которые были у Советского Союза в это время на Балканах, Степану Радичу было отказано в этом праве. Именно поэтому разочарованный он вернулся из Советского Союза. В отличие от Степана Радича, Советский Союз признал за Тодором Александровым, за его организацией, право выступать в качестве международного субъекта, защищающего интересы создания македонского государства. За поорганизирано преминување на комитските чети во Македонија, во Врдарскиот дел на Македонија, Тодор Александров во градот Кюстендил направил четничка република, каде што комитските чети се опремувале, се организирале, им биле издавани дозволи. Во таа четничка република се предпоставувало дека четите, комитите на Тодор Александров бројале некаде околу 1500. Само 300 веќе биле префрлени во Македонија, во Врдарскиот дел на Македонија. Исто така се предпоставувало дека имало околу 3000 бивши комити кои што биле распоредени на разни функции во Бугарија. Исто така во Врдарска Македонија најбројни биле четите на Иван Јанев Брльо од Штипско, потоа на Панчо Михајлов во Кочанско и исто така на Ѓорѓи Вендев во Струмичко. Централниот комитет на ВМРО на 11. јуни 1920-та изработил посебна директива за дејноста на организацијата во Македонија, подпишана од Тодор Александров, која тргнувала од основната цел – извојување на слободата под форма на автономија или независност на Македонија во нејзините етнографски и економски граници. ВМРО сметала да се создаде една легална организација под името Македонски Федеративен Сојуз, со задача да оствари соработка за заедничка дејност со организациите и партиите во другите области на Југославија на следните основни начела. Секоја област да има целосно самоуправување со свое народно собрание, со официјални јазици на мнозинството од населението и заедничко народно собрание со представници сразмерно од сите области, заеднички министри и заеднички официјални јазици. Оваа нова ориентација за прифаќање на федеративната идеја за Македонија во рамките на Кралството на Србите, Хрватите и Словенците со легални средства и методи, всушност представува нов облик на политичката програма на Тодор Александров за време на парламентарните избори во Вардарска Македонија. Федеративната идеја за Македонија не е прифатена. Централниот комитет на ВМРО издава решение за обновување на револуционерните акции за автономија на Македонија. Тодор Александров му напишал на пунктовиот началник на Кюстендил, Ангел Узунов, да го повика кочанскиот војвода Симеон Георгиев, кој живеел во Кюстендил, и да му го соопшти решението на Централниот комитет на ВМРО за обновување на револуционерната акција. На 24. јуни 1920-та Тодор Александров заедно со четите на Славе Иванов и Симеон Георгиев преминал во источниот дел на Македонија, каде што действувал околу 6 месеци во Паланечко, Кочанско, Кратовско и во Штипско, раководејќи со главниот штаб што бил сместен во околината на Кратово. Со таков борбен дух го запознал дописникот на парискиот весник Журнал, Пол Ерио, кој по средбата напишал: «Тој човек кој што е душата на македонската револуција поседува една железна волја и неговиот решителен дух не престанува да ги воодушевува оние што го обкружуваат». Доаѓајќи во овој дел на Македонија, тој веднаш пристапил кон обновување на старите редови на организацијата со цел да ја издигне до таква положба да стане главна опасност за зачувување на поредокот и сигурноста на новосоздадениот режим на Кралството на СХС.
Најпрвин, организацијата била обновена во Штипската, Кочанската, Кратовската и Церевоселската околија, каде што во сите поголеми села Тодор Александров формирал чети и селска милиција, а во околиите и комитети, кои што воспоставиле своја пошта и судски апарат. Објавувајќи го своето присуство во овој дел на Македонија, Тодор Александров доставил писмо до раководителите на комитетот во Штипскиот округ, во кое ги охрабрувал дека српските власти не можат да го спречат правилното решение на македонското прашање. Оти, како што вели тој во писмото, не се гаси тоа што не се гасне. На 28 јуни 1920 година тој испратил окружно писмо до членовите на ВМРО во Македонија, во кое изјавил дека борбата за ослободување на Македонија ќе продолжи додека не се извојува автономна управа на трите дела на Македонија. Во писмото тој го изложил своето ново гледање по однос на идниот статус на Македонија, потенцирајќи при тоа дека обединета, независна или автономна Македонија може да биде ставена под заштита на Советот на Друштвото на народите или на една од големите сили, или дури може да влезе во Југословенската држава како рамноправен член на Федерацијата, ако србите го прифатат федеративното уредување на новата држава. За таа цел, ВМРО на своите агитатори во Вардарска Македонија им препорачувала поблизу да се поврзат со комунистите и да ја помогнат нивната агитација, бидејќи според нив, единствено комунистите може да извршат државен преврат со кој и Македонија ќе добие своја автономија. Советская разведка работала на Балканах очень хорошо. Первая, самая мощная агентура советской разведки была на Балканах создана в Болгарии. Именно поэтому они хорошо знали, в каком состоянии находится ВМРО. Они докладывали и доносили, что 5000 вооруженных бойцов, отряды готовы к моментальным действиям. Но в случае мобилизации ВМРО способно поднять не 20 тысяч, а 100 тысяч человек. 100 тысяч человек – это основной фактор. Если 100 тысяч человек вооруженных способны поднять революцию, революция бы победила бы на Балканах. Поэтому из практических интересов необходимо было привлечь ВМРО на свою сторону. Привлечь ВМРО на свою сторону могли только признав лозунги ВМРО. И поэтому вынуждены были пойти на компромисс и принять лозунг ВМРО Тодора Александрова «Объединенная и независимая Македония». В овој период меѓу двете светски војни комунистичката партија, односно комунистичката интернационала, во делото својата стратегија го поставува прашањето за национално поробените народи како дел од светската револуција, така што македонскиот народ како национално поробен народ влегува во таа агенда на Коминтерната за да му се помогне во неговата национално ослободителна борба. Така што Коминтерната, ете имаме ние и директните преговори, нели, кои ги врши со македонската револуционерна организација, се прават обиди, значи таа организација да биде поддржана за да може на Балканот во одреден период кога ќе се дигне одредена револуција, тие национално поробени народи да бидат дел од таа револуција. Непосредно пред парламентарните избори во Вардарска Македонија, Тодор Александров и самиот се вклучил во агитирањето меѓу македонското население во Штипскиот и во Кочанскиот крај и за избирање на представници од народот, кои во договор со другите сепаратистички елементи на Кралството на СХС ќе бараат Македонија да влезе во составот на Кралството како посебна автономна област. Пред самите избори, Тодор Александров со посебно писмо се обратил и до граѓаните на Штип, отворено повикувајќи ги да се групираат и да започнат легална борба за федеративно уредување на Југославија. Доаѓајќи на самиот терен во Вардарскиот дел на Македонија, меѓу македонското население, Тодор Александров во септември 1920-та упатил писмо до министерот за внатрешни работи на Бугарија, Александар Димитров, во кое му напишал:
Господине министре, пред неколку месеци го напуштив царството, угнетувано од тиранскиот режим, наметнат од вашите другари и од вас, и заминав за мојата поробена Македонија, за да го исполнам, како што јас сметам, својот долг кон моите несреќни сонародници. Осудувајте ги намерите на министрот Димитров за преземање мерки против ВМРО, за создавање чети за борба против неа, па дури и за негово убивање. Тој во истото писмо напишал: «Јас не припаѓам на ниту една бугарска политичка партија и нема да се зачленам во таква до ослободувањето на Македонија. Треба да го знаете и следново. Никој не може да ми го одземе правото да располагам со својот живот, како што ќе сметам за корисно и да работам според моите сили и согласно со моите сваќања за мојата поробена татковина. Кој ќе се обида да го стори тоа, уверен сум, благодарение на закрилата на провидението и на поддршката на организираното македонско население, ќе си ја скршите без друго главата». А во едно друго писмо од 21. октомври 1920-та до инспекторот на полицијата во Тјустендил, Тодор Александров напишал: «Впрочем, тука е местото да ви кажам дека организираното население во Македонија ќе успее да се справи со сите кои ќе се обидат да се спротивстават на неговиот благороден стремеж да се бори за зачувување на своето национално сознание, на своето народно име и засега извојување барем на своји училишта и цркви и минимум слобода за поднослив човечки живот, барем под форма на автономија под Југословенска федерација». Во бројните документи и циркуларните писма на Централниот комитет на ВМРО, напишани и подпишани од Тодор Александров, како и во мемоарите, меморандумите и декларациите испраќани до бројни европски институции и меѓународни организации во првите години по Првата светска војна, се содржани неговите залагања во однос на политичката програма на ВМРО, за проблемите околу решавањето на македонското прашање, за карактерот, целите и задачите на македонското дело и на ВМРО, за идниот статус на ослободена Македонија и слично. Исто така, неговата обемна епистоларија со неговите соработници и многубројни бугарски и европски државници, политичари, дипломати, обштественици, новинари, научни и културни дејци, единствено содржи мисли, идеи и апели за ослободувањето на Македонија, создавањето посебна македонска држава и создавањето автономна, самостојна, независна и обединета Македонија во нејзините етнографски и географски граници. А во едно писмо е сублимирана и неговата животна и револуционерна верба: «Македонија заслужува слобода. Треба да биде слободна. Ќе биде независна». Со таа верба живее, легнува и се буди секој македонец, каде и да се наоѓа тој. Мог быть услышан голос только сильного. И чем сильнее была ВМРО, тем ярче и громче мог быть услышан голос этой организации в мире. А эта организация тогда выступала за создание независимой Объединенной Македонии. Тодор Александров почнува со зацврстување на позициите на ВМРО со седиште во Пиренска Македонија. Организацијата имала полувоен карактер, се подготвувале и испраќале вооружени чети во Вардарска и во Егејска Македонија. Вооружената сила на ВМРО биле местните чети, составени од 10 до 30 вооружени луѓе, и милиција, составена од местното население, која броела 9100 луѓе. Покрај тоа, ВМРО изградила вистинска воена, административна и судска власт, наложувала казни и пресуди на сите оние кои не се придржувале на незините наредби, како и на своите членови кои ја компромитирале организацијата. Податоците за бројот на вооружените комитски акции и извршените убиства упатуваат на констатацијата дека во период од 1919-та до 1924-та година во Вардарска Македонија, а особено во источниот дел на Македонија, владеела вистинска вонредна состојба, исполната со перманентен тероризам. Според официјалните податоци на владата на Кралството на СХС,
Во периодот од 1919-та до 1924-та во Вардарска Македонија биле регистрирани 217 комитски препади и напади. Покрај организирањето на комитските чети и преземањето во оружени акции, автономистичката ВМРО на Тодор Александров развила и широка пропагандна активност преку печатот со цел да ја подготви европската јавност за своите идни акции во Македонија и на својата организација да ѝ даде поголемо значење. Така, тој за еден лондонски весник ќе изјави: «Ние сме сигурни во успехот и очекуваме само дипломатски момент на нашата борба». А во еден момент, чувствувајќи се доволно подготвен и сигурен во своите акции, тој изјавил: «Јас можам кога ќе посакам, односно кога ситуацијата ќе го диктира тоа, во секој момент да превземам една голема акција. Мојата организација е како една локомотива која што стои под полна пара и во одреден момент ќе тргне во правецот кој што јас сум го избрал». Чувствувајќи се доволно подготвен и сигурен во својата акција, тој на странските новинари им изјавил: «Пари доста собравме. Оружје во Македонија пренесовме колку што требаше. Од ништо не се плашиме, организирани сме добро». Во септември 1920 година, Тодор Александров на Александар Димитров му испратил застрашувачко писмо, насловено како «Прво предупредување», во кое му напишал: «Заради мерките што ги превземал против автономистичките чети и заради формирање на федералистичките чети и нивно испраќање во Вардарска Македонија, тој му се заканил дека без друго ќе си ја скрши главата.